Македонија има 4000 универзитетски професори, не знам колку доктората, и сметам дека тој простор е толку заземен што очекуваме решение за општествените проблеми точно од тие што се универзитетски професори и доктори имаат научни согледувања. Јас работам во една локална телевизиска станица, а живеам и роден сум во едно место кое така се нарекува Ново село. Тоа е еден дел од Штип на кој што подосна се прилепил останатиот дел од градот. Не знам дали Свети Петар пишувал во писмата или Аминта Трети или не знам кој го споменал, но еве, постои таму барем едно 1000 или 1500 години, така велат хроничарите. И кога земе обзир моеве години, одам рано на работа, а во овие есенски и зимски денови знае утрото да биде мрачно, па ќе ви ја кажам она што јас го согледувам како идентитет на моиве сограѓани, барем оние со кои што јас се сретнувам и седам, затоа велам немам стојалиште, туку седалиште, она што јас го согледувам кај него правам од седење, зашто кога таму кај што она се старински кафеани, ги нема оние транзицијски барски столчиња, а и некако ми е алпинистички тоа да го правам, па седам на столчиња онака старински кафеански. Прва работа кога имам проблем наутро е да го избегнам белиот камен од родната куќа на архиепископот Михаил. Таму пишува куќа склонопадна, така пишува на 20 години, нели? А архиепископот е веројатно и дел од некаков идентитет, ако ништо друго, на таа улица. Мостот го поминувам и како низ сенките на Балканот, минуваш низ куќи за кои што пишува направени 1826, 27, 28 и така натаму. Кога се заинтересирав да видам како овие луѓе успеале да направат такви куќи кои личат на Корбизиевите, овие од Крушево, што ги пофалил, нели, убави. И разбрав дека тие луѓе биле велетрговци со опиум. Значи, модерен речник, сегашен идентитет е наркокартел. Само што тоа е пред 200 години, нели? Но направили една патриаршиска црква. Работата ми е кога минувам веднаш дотаму, неминовно или незаобиколно во ова време е обновена куќата на семејството Мијалкови, додеше малку проширена, ама и тоа е идентитет на ова време, или родна куќа на мајката на пранешниот премиер, а веднаш до него некако надвисната, ама само камења се останати, родна куќа на Ванчо Михајлов, на Тодор Александров, за кој што има по некој камен само случајно, а десно од нив на 50 метара е родната куќа веројатно на најпознатиот македонец надвор од Македонија, а во Македонија не се знае многу за него, тоа е професорот по етика Тодор Павлов, инаку регент на Бугарското царство и еден од соработниците на Сартер, професорката знае, нели? Еден од големите личности, ама неговата куќа не е склонопадна, таа е скроз падната, значи нема склоност кон тоа, а нема ни го да обележи. На 10 метара од неја родната куќа на Михаил Апостолски. И таму со Борина, велат моје новоселци, може да откриеш дека кажува нешто, дека од тој идентитет за кој денес сакаме да кажеме дека го наследивме, постои обележи, нема ништо. И куќата на Чучков, основачот на економскиот факултет и на Танец, исто така, нема никако обележи и многу од тие, но интересно е кога моеве сограѓани, моеве соседи, 90 и некој посто од нив нема појма за сето тоа, а знаат дека таму е родена мајката на пранешниот премиер. Зборуваме за идентитетот, нели? Онака како што ние провинцијски успеаме да го сватиме. Зошто велам дека сакам да ги согледувам моиве сограѓани и тие се дел од овој македонски идентитет, штипиме на интересен идентитет, барем како наследен, напишан е интересно во мемуарите на еден Хитлеров фелдмаршал, кој се вика Левински или Мајнштајн, како сакате, вели, тој поминал, била една година во Штип 15 години и напишал: оваа ориентална касаба е составена од половина мухамеданци, под половина ортодокси и евреи. Денес се 95% македонци христијани. Нашите некогашни сограѓани историјата ги однела. И тоа е наследениот идентитет. Како ги препознава моиве сограѓани? Па вака, има една старинска мејана, се вика кај Чичкозаки.
не е приватизирана затоа што била приватна уште 60-тите, па овие турбуленциите не ја зафатија. Таму седат пратениците. Зошто се пратеници? Тие сави се нарекуваат пратеници, затоа што наутро ги испраќаат од дома да ги однесат внуците, децата, да проверат по аптеките како се вели ова квотата на потрошени лекови. Така, позитивна листа. Интересно е кај нив што тие пијат само турско кафе и локум и вода, читаат весник, чудо едно. Јас приметувам кај нив дека секоја чевлите им се исчистени, убаво светнати, не галамат многу, иако демократска форма е кафеаната, нели, може секој да галами. Облечени се пристојно како една средноевропска класа од 70-тите години. Можете да видите на нив сакоа од Муравска собота, можете да видите Вараждинови одела, така пристојно зачувани. Интересна работа е што се образовани. Тоа образовани го споредувам со како искуство од едно време, имаат енциклопедиско образование. Седнувате со нив да зборувате, тие зборуваат и за модерни, за некакви други токови, не модерни, се разбира, бидејќи се работи за луѓе кои се родени околу 50-тите години, и сите тие на крајот како лајт мотив имаат, велат вака, се е наопаку. Ги знаат сите светски заговори, се разбира, се е наопаку затоа што времето во кое тие ја го стигнале својот зенит не е таков како што правилата денес ги поставуваат. И пред себе скоро секој втори има по едно мало пусулче вака на кое што пишува земи 3 леба и така натаму. Но интересно е што таму можете да го сретнете и поетот Самоников, можете да го сретнете и универзитетски професори долги години во пензија и кој може да ви кажат вака од прилика зборуваме за економска политика, а многумина од вас никогаш не сте го прочитале спомнатиот пред тоа Емануел Чучков, или зборуваме за демократизација во општеството и во партиите, а еден Александар Грличков, кој е таму роден некаде кај што зборувам, напишал едно од најпознатите дела за непосредна демократскиот делегатскиот систем како најдобар израз на непосредната демократија. Се тоа луѓе кои ги носиме или претендираме да ни бидат идентитет. Ама повторувам дека мал е процентот на луѓе кои зборуваат за нив. Една втора генерација од мои сограѓани излегува некаде околу 11 и пол и седнува во некоја мешавина од пицерија, кафеана, кафич, не знам веќе како се нарекува. Интересно е кај нив што се сите политички определени, си се членови на партии, затоа што по инерција продолжиле од Сојуз на комунисти да бидат членови на СДС или оние другите кои станале членови на ВМРО, најголемиот број се разбира, и тоа што јас го приметувам меѓу нив дека нивните политички расправи се од прилика како во понеделник после големите спортски надпревари. Тие не се мразат меѓу себе, се шегуваат, ве победивме, не победивме, но имаат една добра доза на почитување едни кон други. Тоа е рокерската генерација која се уште носи патики од две причини, затоа што кога почнале на корза да излегуваат, симпатично било да се носи патики, а денес носат патики, знаете зашто? Затоа што младите купуваат скапи патики, а не се занимаваат со спорт, па преостанат, а родителите ги облече, така да кога тргне кон тоалетот може да видите некои со фосфорни патики и оние што светат, знаете, така. Изгледа тоа може би непригодно, но тоа е сликата на идентитетот на моите сограѓани во овој момент. Тие веројат најголемиот број од нив се пред пензија, се поранешни самоуправувачи, пијат ракија и првата чаша ја вртат вака, од некоја сеќавање од каубојските филмови, вака се вртише вискито од Џон Вейн, и тоа е дел од нашиот идентитет. Сите тие имаат едно помалку, кога ги гледате нивните лица, малку гнев, малку резигнираност, малку разочараност, да не споменувам дека половината од нив може да ги праша што е тоа транзиција и ќе ви кажат елементарна непогода, каде што изгубиле работни места, каде што им се распаднале семејствата. Научени се на овие новиве телефони, затоа што ако сака да си ги слушнат децата и внуците, мораат на Skype, такво е времето, и многу е тешко да се седи нив затоа што се горчливи.
но толерантни. Третата генерација са деца на транзицијава, кои се родени некаде тамо после 75-6 година, јас за нив велам дека многу малку имаат идеологија, за морал и останато нека зборуваат етичарите, за нив е светоназор сега искористија секојат шанса. Без исклучок са членови на политички партии, ги заземаат местата по штабовите и тоа ревносно да не го заземе некој, тоа е некој облик на предприемчивост, нели, за да се дојде до работно место, напредување и така натаму, не размислуваат за тоа дали шефот од Скопје тоа што им го испратил е исправно или не, или ќе се скарат со роднините или ово, тие слушаат што им се каже, жртви на транзицијава, за нив да се, било што да се направи во општеството е оправдано, зашто го имаат еден многу убав израз снајди се. Не знам, тоа е отприлика како оние цртани од филм, они Штрумфовите, па од именка до глагол може да кажеш се штрумфува, тако и тие се снаоѓаат. Интересно е кога разговараш со они, велат искуството нивно од 35-40 години им го кажува, тие убаво велат, покажи ми некој како тебе пискарало кој има скапа автомобил. И многу тешко им се одговара, бидејќи се сведоци и на традицијата пораснале, за разлика од претходните рокерски и оние шлагерските генерации, по моje видување, се тесно образовани, немаат енциклопедиско знаење, имаат неспоредлива желба да се збогатат. Така го сваќаат либералното општество, постмодернистичкиот либерализам, така ја сваќаат Европа и за мој вкус премногу формализам. Ним им е важно да се магистри, доктори и така натаму. Со последнава генерација многу малку се дружам, според бројот на мојава лична карта. Тие деца носат портабл телевизори, ги нарекуваат телефони, разговараат по цел ден, седат, доаѓаат околу 5-6 часот попладне, седат, не разговараат меѓу себе, веројатно комуницираат преку социјалните мрежи, пијат макијато и задолжителна пластична, како се нарекува тоа, лаживче кој ја држат во устава, и се што од нив можеш да слушнеш, јас не се наоѓам овде. Студираат за да студираат, не размислуваат за ништо друго, освен тоа, како неговиот другар земал 2500 евра, работејќи во Германија, станува во 11 часот, некаде околу 11:30 Питу Гули веќе загинал. И така натаму, и така натаму. Да не ги навредувам, овде се и универзитетските професори, во Штип ги има некаде околу 400, имам шанса и со нив да разговарам, некојаш не ми се допаѓа тоа што најмногу што зборуваат е дека нивните трудови, кога би излегле надвор, би коштале 15.000 евра, а овде работат за 350 евра и така натаму. Мојот печаток на крајот од оваа 5-та деценија како човек ми е дека се наоѓаме во состојба во идентитет или личен однос кон тоа како евреите пред Христос. Постојано чекаме некоја месија, да ни се јави лидер на партија која ќе ни го покаже патот, влада која ќе ни отвори работни места, Европа која ќе ни донесе купари, ние нема да работиме. Не знам дали мисијата ќе дојде, ама еве, јас сите вас се поканувам да видите како ни живееме во провинцијава, како живеат и сите овие што овде се обидов скромно да ги насликам. Знаеме да се расправаме и за макроекономската политика на Пол Кругман, верувајте, знаеме да зборуваме и за некои убави дела, или како што вели поетот Самоников, не знам дали го цитира, вели, мислев дека мојава река останала река, таа станала само водотек. Еве, ракијата е бесплатна, па повелете.